Започнува како обична настинка, но ако не се лекува на време, можни се тешки последици, дури и смрт кај домашниот миленик, предупредуваат ветеринарите кога зборуваат за така наречената мачкина настинка. Возраста не е важна кај мачките кога вирусот напаѓа, а вирусот е род херпес. Каква е клиничката слика кај заболените мачки? Болеста се карактеризира со многу висока температура во првите 2 до 3 дена, 39,5 до 40, при што се јавува и конјунктивит, односно воспаление на очите со исцедок, потоа летаргија, намален апетит, ако се помеша заедно со бактериска инфекција како вторична инфекција, значи може да дојде и до појава на бронхопневмонија. Дијагностицирањето на мачкината настинка се врши со посебни тестови за утврдување на присуство на спомнатиот вирус. Лекувањето на болните миленици е поефикасно ако болеста се открие на време. Обично се прилага антибиотска терапија, потоа се прилагаат системи од различни раствори како натриум хлорид и друго. Исто така се става симптоматична терапија, односно витамини, и мораме да кажеме дека доколку се превенира на време, оваа болест ќе биде излечива. Превентивата е најдобриот лек, затоа ветеринарите апелираат сопствениците на мачки како домашни миленици да ги вакцинираат. Со тоа, помислата од евентуално нивно заболување е решено.